Бизнисменот Сеат Кочан одново го моли судијата за санкции да не оди во затвор поради влошената здравствена состојба. Откако на рака го добил решението од кривичниот совет дека на 17 јули треба да се појави на затворската капија за да ја издржи казната од 4 години и 8 месеци, денеска поднел уште едно барање. Кај студија за извршување на санкции доставено е ново барање за одлагање на извршувањето на затворската казна, за кое е потребно да се извршат необходни извиди пошто студија ќе одлучува, а по донесеното решение странките јавноста ќе бидат навремено известени. Никој не открива од што е болен бизнисменот Кочан и каква дијагноза стигнала до судиите. Тој заврши хоспитализиран во една приватна клиника во Скопје, еден ден пред кривичниот совет да соопшти дали ќе го прати во затвор. Според нашите информации, паралелно во Агенцијата за управување со запленет тимот е формирана комисија која му го проверува замрзнатиот тимот и треба да почне конфискацијата на движен и недвижен имот во висина од околу 14 милиони евра од Трансмет. Се проверува дали нешто е ставено под хипотека, за да може имотот да се продава, а парите да се вратат во буџетот. Ова беше одлучено со правосилната пресуда, според која Сеат Кочан е осуден за добивање тендер вреден 17 милиони евра за ископ на јаглени суровина со лажна документација на конзорциумот заедно со Силекс Неметали. Кочан има и план Б за да не оди во затвор, бидејќи поднесе барање до Врховниот суд за воредно преиспитување на пресудата. Преку вакво барање, највисокиот суд ја спаси и поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска и го одложи одењето во затвор. А меѓу ретките примери, ваква одлука беше донесена и за Владо Бучковски. Во мај 2017-та, по 2,5 месеци бегство од притвор, кое го правдаше како службен пат, Кочан беше примен како итен случај на кардиологија, веднаш откако Врховниот суд донесе одлука да му се укине притворот.